останати го намалиле за триесетина илјади. Само четири деца смогнале храброст да пријават семејно насилство во изминатите шест месеци на СОС линијата. Бројот на пријавени случаи на малтретирани деца во првата половина од годината е речиси 200. 195 деца биле жртви на психичко или физичко малтретирање само во првата половина од годинава. СОС линијата на првата детска амбасада Меѓаши во изминативе шест месеци регистрирала 105 јавувања, но само четири од нив се деца кои имале храброст самите да пријават семејно насилство. Од амбасадата велат дека главната причина за насилството врз децата е сиромаштијата, а покрај семејната, тие најчесто страдаат од политичка, бракоразводна и сексуална злоупотреба. Оваа година за прв пат на прво место е политичката злоупотреба на деца со најголем број на дојави, пријави за сомнеж, околу 40 деца. На второ место е сиромаштијата со високи 38 дојави на деца чии потреби биле загрозени, кои се на амбисот во економска криза, социјален ризик, каде што трпат директно насилство. Психолозите посочуваат дека семејното е еден од најтешките облици на насилство и загрижувачки е што веќе неколку години наназад децата кои се негови жртви според бројот се во самиот врв на статистиките. Тоа бројката од 32 деца жртви на семејно насилство воопшто не е мала и е загрижувачка. Децата најчесто се жртви на физичко и психичко насилство од страна на своите родители и негрижа врз дете. СОС линијата за 20 години постоење регистрирала 19.700 јавувачи, а жртвите во најголем дел биле деца од 6 до 14 години. Двајца македонски